И оваа година, трета по ред, во склоп на верскиот празник Успение на Пресвета Богородица, на оваа место, а во чест и спомен на сите прогонувани, затварани и осудувани за идеите на самобитна Македонија, ќе следува положување на цвеќе. Нека им е вечна слава на сите знајни и незнајни јунаци и борци за слободна и обединета Македонија, на сите упокоени, загинати и убиени, на сите прогонувани и затварани за идеите за самобитноста на македонскиот народ и неговата државност. Овој паметник нека биде дел од колективната меморија на македонскиот народ за оние кои и по Втората светска војна до распаѓањето на поранешна Југославија се бореа за самостојна, независна и суверена држава Република Македонија. Нека Господ Бог ги благослови Македонците и Македонците каде и да се. Нека Господ Бог го благослови овој град, градоначалникот, советниците и граѓаните на општина Радовиш. Како идам ја?